Екипите на двата претставници од Истокот во Купот на Македонија, Брегалница и Китго Пехчево, се елиминирани во рамките на осминафиналните натпревари. Брегалница во Струмица славеше со 1:0 со голот на Влатко Коцев во првото полувреме, а овој резултат се одржа до самиот крај на мечот против Академија Пандев. Сепак резултатот од 6:2 од првата средба го прави вкупниот резултат 6:3 во корист на Академија Пандев, која продолжува понатаму. Китго во Пехчево, можеби и очекувано, беше поразен од големата Шкендија, која мрежата на домаќините ја затресе пет пати. Тренерот Трајче Сенев го искористи мечот и за проверка дали постојат достојни замени за стандардните првотимци, а резултатот за Пехчевци беше во втор план, со оглед на тоа дека и самите се помирија со фактот дека Шкендија е апсолутен фаворит. Вкупниот резултат од двете средби е 7:0 во корист на Шкендија и тетовчани одат понатаму. Од останатите дуели, Македонија Ѓорче Петров славеше над Вардар со 2:1. Победа беше посилна од Гостивар со 4:1, Работнички и Тиквеш ремизираа со 1:1, Силекс беше посилен од Скопје со 2:1, а Беласица го совлада Пелистер со убедливи 3:1.